Во рамките на проектот «Справување со загадувањето на воздухот», денеска се одржа првата форумска сесија во ресторан Грација. Целта на форумските сесии во рамките на овој проект е да се овозможи активно учество на граѓаните, кои ќе дискутираат за изворите на загадување на воздухот во нивната општина, за мерките кои општината ги презема за унапредување на квалитетот на воздухот, како и да се презентираат дополнителни акции кои општината може да ги реализира за подобрување на квалитетот на воздухот. Проектот «Справување со загадувањето на воздухот» е дел од програмската рамка на UNDP, финансирана од Шведска. Проектот го имплементира Програмата за развој на Обединетите нации во партнерство со Министерството за животна средина и просторно планирање и Обштините Кавадарци, Куманово, Гостивар, Струга и Струмица. Афродита Зенделска, професорка на Факултетот за природно-технички науки во Штип, вели дека по спроведените мерења во петте општини биле дефинирани 6 извори на загадување, согорувањето на биомаса, односно домакинствата, сообраќајот, согорувањето на оган на отворено и отпад, согорување на мазут и нафта, изворот минерална прашина и секундарните аеросоли. Најчист воздухот е во месец јуни. Всушност мај, јуни, јули, август е оквот или околу дозволената граница од 25 микрограми на метар кубен, додека останатите периоди септември па некаде до март, април веќе имаме надминување и најголемо надминување ни е во декември и јануари. Мерки има креирано почетни, но целта на овој форум е да овие мерки ги предложат, да ја бидат представени на граѓаните, граѓаните да предложат други мерки, да избереме на овој форум заедно со граѓаните мерки, па понатаму во вториот форум да се гласат оние мерки кои што се најсоодветни, кои што се најдобри за оваа општина. Општина Куманово има план за квалитет на амбиентен воздух и е една од првите општини која со собствен буџет има изреализирано таков план, одобрен од Министерствата за животна средина и за здравство, а усвоен од Советот на општината, изјави Александра Георгиевска Протиќ од одделенијата за животна средина во Општина Куманово. Во планот имаме предвидено мерки на кои работи општината, со кои се справуваме со квалитет на воздух. Во самиот план пишува дека најголем удел во загадувањето е се домакинствата, биомасата, така да мерките во планот најголем дел се предвидени и одат во таа нас. Чи Општина Куманово може да се пофали како една од општините со најголем буџет во однос на аерозагадувањето. Оваа година и наредната Општина Куманово ќе одвои од својот буџет 10 милиони денари за да го кофинансира овој проект, која нели донација од шведската амбасада и секако во соработка со UNDP. И одиме во таа насока да самите граѓани ги одберат мерките кои ќе бидат превземени. Куманово спаѓа во групата на општини која издвојува најголеми средства во борба против аерозагадувањето, но морам да признаам дека ние тука имаме и ресорно Министерство за животна средина кое не често финансиски се вклучува во вакви проекти. Наша интенција е секоја година да ги зголемуваме овие средства и дополнително да бараме нови донатори со грантови каде што тие средства ќе ги вложуваме во долгорочните, но претежно во долгорочни мерки во борба против аерозагадувањето, изјави градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски, потенцирајќи ги долгорочните мерки, гасификацијата и дополнително озеленувањето на градот. Нашите долгорочни мерки во борба против аерозагадувањето се гасификацијата на градот и дополнително озеленување на градот. Веќе од следниот месец ќе отпочнеме со акции за пошумување, имаме обезбедено некаде 10.000 висококвалитетни листопадни садници, брзо растечки, кои што планираме да ги засадиме во одредени зони и да направиме зелени зони во градот, но при тоа ќе апелираме до граѓаните да ги сочуваме, бидејќи првите 1000 кои што ги засадивме, до овој момент не обстана ни една третина од вкупниот број на садници кои што ги засадивме. Или беа уништени, или беа ограбени, за жал. И жално е што имотот кој што во кој што инвестира општината, тргнувајќи од урбаната опрема и голем број на инвестиции, се уништува од страна на голем број на несовесни граѓани. Веќе имавме состанок на локален совет за превенција, каде што разговараме со сите релевантни институции на локално и на централно ниво, како заедно да се бориме со тоа, а при тоа добро ќе ни дојде и помошта од граѓаните за пријавување на таквите случаи, бидејќи сами не можеме да постигнеме ефект.
UNDP заедно со општината предвидуваат финансиски средства во износ од околу 340.000 долари за поддршка на една или повеќе конкретни мерки кои ќе придонесат за подобрување на квалитетот на воздухот и квалитетот на животот на граѓаните во општината. Форумот на заедниците предвидено е да има две сесии. На втората сесија пред граѓаните ќе се представат неколку конкретни мерки со цел да се одберат најсоодветните кои општината заедно со UNDP ќе може да ги спроведе во текот на 2025 година. Секторот за внатрешни работи Куманово соопшти дека вчера околу 15 часот 63 годишен маж од Куманово пријавил дека бил измамен од едно лице за сума од 100 евра. Според пријавеното, лицето му понудило огревно дрво и откако се договориле, заедно се упатиле на местото каде што наводно требало дрвата да пристигнат. Како што е пријавено, лицето го оставило пријавителот да чека и заминал наводно на смени девизи, но се упатил во домот на пријавителот каде што ги побрал парите од неговиот брат. Полицијата презема мерки за расчистување на случајот. Со санирање на дефектите на дел од возилата на чистота и зеленило веќе се нормализира изнесувањето на сметот, информира директорот на комуналното предпријатие Ненад Стојановски. Тој признава дека изминатите две недели се доцнеше со собирањето на смет, но уверува дека сега камионите се во исправна состојба и сметот како и досега се изнесува по определени денови и термини во различни региони од Куманово. Проблемот со изнесувањето на смет според Стојановски ќе се реши со поставување на 80 полуподземни контейнери на повеќе локации во градот, но и поголема ангажираност на инспекциските служби. Станал збор за специфични делови, чија набавка требаше да ја чекаме две недели. Сите тие моменти се надминати, камионите се во функција, сите останати превозни средства стабилизирани со сметот се изнесува редовно по определени денови и термини. А во дел на застојот кој го имаш и преголемиот број на смет, мора да истакнеме и дека имаше зголемен обем на смет, што заради бројот на странци и несовестно фрлање на граѓаните, кои се още не се санкционираат по ниту еден основ. Во овој момент би сакал уште еднаш да апелирам до инспекцијските служби. Јас и посудително поразговарам со нив, резултатот се уште не го гледам. Барам од оваа власт да ја спроведе втората фаза на децентрализација и експресно воведување на комунална полиција како би можеле да ги надминеме сите овие проблеми со сметот кој се фрла неовластено. Тука би сакал да ги истакнам и неовластените култиватори кои се уште циркулираат по совреќа и прават диви депони. Сето тоа за нас представува дополнителен проблем и дополнителни трошоци, затоа што на одредени локации ние и по 4 до 5 пати дневно изнесуваме смет. Во тој контекст би сакал да го истакнам и договорот со Паком ако уште еднаш. И сето она што правните субјекти во дел на картонажа и во дел на стакло би требале да го рециклираат отпад, односно да го ставаат на последно место според закон, да го вржуваат во смотча, не да се фрла по контейнери. Тука би сакал да истакнам и дел од угостителите, кои едноставно со своите масла допринесуваат дополнително да имаат проблеми во контейнерите. Сметот кој завршува околу контейнерите, а не санкционирани граѓани, тоа за нас дополнително уште поголем трошок и поголем проблем. Ја под честоте зеленио се извинува на сите граѓани, кај што не можело да одговори во изминативе предходни две недели за навремено изнесување на смет. Состојбата е надмината, значи се врши навремено изнесување на смет во сите делови на Кумано и во централно градско подалече, и во приградски населби, и во селата во општина Кумано. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски вчера во рамки на посетата на полициското одделение во Матеќе ја отвори новата канцеларија на управните служби на МВР, која ќе овозможи побрз пристап на граѓаните од Липковско до услугите на Министерството за внатрешни работи. Министерот Тошковски потенцираше дека отворањето на канцеларијата втора поред за само неколку дена како делот ни за други кои ќе бидат отворени е со цел граѓаните да имаат побрз пристап до документите и услугите кои им се потребни. Во селото Матеќе отворивме управни служби во рамки на кои што управни служби граѓаните на општина Липково ќе можат да си го остварат она право кое што им е утврдено со закон и продолжуваме да го реализираме сето она кое што сме го ветиле пред граѓаните пред изборите, а тоа е дека сите оние услуги кои што
им следуваат на граѓаните, како што се и услугите од аспект на вадење на лична документација, лични карти, возачки дозволи, пасоши, да можат граѓаните да си ги остваруваат во рамки на своите општини, таму каде што има услови, во оваа општина има услови. И денес сме овде заедно со заменик министерот, заедно со градоначалникот. Овој тип на проекти кои што ќе овозможат во иднина подобра услуга спрема граѓаните, позадоволни граѓани, да може да си ги задржиме граѓаните во рамки на општините кои што си живеат, а при тоа да ги олесниме услугите во рамки на постоечките општини, например, до денес граѓаните на општина Липково, ова право може да го стварат во рамки на Општина Куманово. Од сега па натаке ќе можат да си го остварат во рамки на Општина Липково, така да речеме дека еве со еден потек правиме две добра и за управните служби во рамки на Општина Куманово да се намалат гужвите и за управните служби во рамки на Општина Липково да можат граѓаните во рамки на Општина Липково да си го остварат она право кое што им следи по закон. Љубителите на театарската уметност вчера вечер во рамките на фестивалот Денови на комедија имаа можност да уживаат во представата Секс, лаги и љубомора на Народниот театар од Охрид во режија на Коле Ангеловски. Вечерва на репертоар е представата Фустанот за бегство на театарот од Враца Бугарија во режија на Владлен Александров. Представата е со почеток во 20 часот. Изложба на дела од меѓународната ликовна колонија Куманово 2023. Утре во 12 часот ќе биде отворена во музеј Куманово како дел од програмата за Европски денови на културното наследство. Станува збор за продукција од 21 слика изработени во разни сликарски техники, а учествуваат 11 академски ликовни уметници од Македонија, Србија, Романија, Турција и од Босна и Херцеговина. На изложбата ќе бидат прикажани неколку дела кои ги изработија група на деца, кои што учествуваа на ликовната работилница одржана за време на колонијата. Изложбата е поддржана од Министерството за култура и туризам и од Општина Куманово, а во салонот на Уметничката галерија ќе биде поставена до 7 октомври годинава. Органска трпеза е седмиот меѓународен саем на органски и традиционални производи, каде што посетителите ќе имаат можност да се запознаат со најдоброто од органската храна. Агромак е третиот меѓународен саем за земјоделство, технологии, храна и преработка, кој представува уникатна платформа за представување на најновите иновации и трендови во агроиндустријата. Казни од 2000 до 10.000 евра ќе добијат оние трговци кои не ја почитуваат одлуката на владата за ограничените профитни маржи за основните прехранбени производи и не постапуваат по законот за трговија, објави финансискиот магазин Пари. Околу 120 инспектори од Државниот пазарен инспекторат извршуваат надзор низ целата држава за почитување на владината одлука. Тие се распределени во околу 40 тимови и се ротираат низ цела Македонија. Од вчера се на терен по поголемите маркети во различни градови. А како што најави Горан Трајковски, директорот на ДПИ, од денес започнуваат со проверки на малите маркети и бурекчилници, а од утре и на трговците на големо. Тие ќе утврдат и дали имало зголемување на цените на прехранбените производи пред да се донесе одлуката и да стапи во сила.